Животот на засолнатите 2000 украински бранители и 1000 цивели во подземната мрежа бункери во Челичарницата Азовстал во Мариопол, кои можат да ги издржат воздушните напади, веќе станува невозможен, снемува храна, вода и лекови. На снимката која на Associated Press му ја дадоа сопругите на заробените украински бранители, се гледаат ранети мажи со крвави завои, ампутирани екстремитети и отворени рани, кои лежат на импровизирани легла. Еден од нив вели дека јаде само еднаш на ден и дека четворица си делат 1,5 литро вода. Залихите се исцрпени, вели друг. Када тука не раскошал? 3 часа назад. Раз в день дают кушать. Раз в день с водой, что ты можешь сказать про воду? Тоже плохо. Бутылочку на 4 можешь дать, 1,5 литровую. Хочу передать всем, кто это видит, что если вы не остановитесь здесь это в Украине, то оно пойдет дальше в Европу. Путинизм страшных зараза. Шматка маленького нема ступи, немає двох пальців на ній, на ногах. Там глибокі проникаючі поранення на сідницях. Так само поранення і на ногах, рвані рани на плечі і на руці. Загалом таке. Воена лекарка, анестезиолог, видно ослабена и изнемоштена, упатувајќи апел за итна евакуација, вели, работиме постојано, младите војници умираат пред нашите очи, немаме можности да ги третираме како што треба. Ја и моји колеги, яких дуже мало, працюємо на звичайно складних умовах, під постійними обстрілами. Ми рятуємо наших хлопців, які воюють на своїй землі за мир. У нас надзвичайно обмежені ресурси. Хлопці просто помирають на очах через те, що немає можливості їх евакуювати, немає їх можливості нормально долікувати. Жените на војниците кои се плашат дека нивните мажи ќе бидат мачени и убиени доколку ги заробат русите побараа екстрадиција во трети земји и мисија во стилот на Данкерк, како операцијата од Втората светска војна за спасување на опколените сојузнички трупи во Северна Франција. Азовскиот полк на Украинската национална гарда е искусна доброволна единица, која на широко се смета за една од најспособните во Украина. Формирана е во 2014 година на почетокот на сепаратистичкиот конфликт во Источна Украина, а подоцна стана дел од Националната гарда на Украина. Голем број војници се членови на екстремно десничарската политичка партија во земјата, начело со Андреј Билецки. Роднините на украинските борци денеска во Киев излегоа на протести по на евакуација на нивните најблиски од опколениот Мариупол. На плоштадот Мајдан побараа помош од Обединетите нации и други меѓународни организации. Во исто време, руските медиуми јавуваат за група цивили кои ја напуштиле фабриката за челик. На 16 април, Руското Министерство за одбрана објави дека Мариупол е целосно ослободен од украинската армија, а преостанатата војска се засолнила на територијата на фабриката Азовстал. Рускиот председател Владимир Путин нареди фабриката да не се напаѓа, туку целосно да се изолира.